Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Оливер Спасовски, почитуван министер за економија, господин Крешник Бектеши, почитувана амбасадорка на Соединетите Американски Држави во Република Северна Македонија, госпоѓа Ваша Екселенција Кейт Мери Брнс, почитуван извршен директор на ДУРА и мој пријател Мајк Бекет, почитувани министри за странски инвестиции, почитувани претставници на медиумите, дами и господа. Ми претставува особена чест и задоволство што денеска седиме во еден објект кој пред година дена оваа бина, година и нешто повеќе, оваа бина се наоѓаше од левата страна, буквално кај новата ДУРА што ќе биде. Воопшто овде не постоеше никаква инфраструктура. Сега се наоѓаме во веќе изграден првиот проект на ДУРА, каде што има сите можни инсталации. Сега приклучокот на гас, мислам дека во последно време го направивме. Педро, го направивме ли приклучокот за гас? Го направивме. Исто така, ми е драго што денеска сме тука и отпочнува со градба новиот капацитет на ДУРА, кој што ќе има два проекта во него. Едниот екструзија на алуминиум, а вториот е производство на батериите. Генерално би сакал тука само да поминам низ процесот, веќе е сѐ кажано околу инвестицијата. Овој процес ме радува за новите два проекта на ДУРА, што траеше релативно кратко. Првиот состанок го имавме во Њу Йорк некаде на крајот на септември за новите два проекти. Веќе негде посетата на менаџментот дојде веднаш после тоа во октомври. Негде пред крајот на годината веќе беа сите договори потпишани, целата процедура завршена и денеска можеме да видиме дека само еден месец и работите на плацот, земјените работи на плацот за новите два проекта на ДУРА е завршена. Сакам да се заблагодарам на Мајк Бекет, што кроз овие две години доста научив и за автомобилската индустрија, исто така и за отварањето фабрики. Сакам да се заблагодарам на Педро Коста, кој што е тука и константно работиме не само на овој проект, но и на останатите проекти. Реес, бро. Ви благодарам на сите. And Mike, a personal note to you. Hopefully we will build three more. Why not? Yep. Thank you. Фала, благодарам.